Република Македонија, за жал, сѐ уште немаме закон за социјално претприемништво и заради тоа не знаеме ни колку социјални претпријатија имаме, ниту пак колку се активни, ниту пак колку луѓе вработуваат. Од друга страна, во ЕУ имаме 2 милиони социјални претпријатија, кои што пак претставуваат 10% од вкупниот број на бизниси во Европската Унија. Истите вработуваат 11 милиони луѓе или 6% од вкупната работна сила. Токму затоа ни се потребни закон за социјално претприемништво кој што ќе регулира како ќе се основаат и што ќе значат социјалните претпријатија во Република Македонија. Социјалното претприемништво е економска активност која што можат да ја вршат и невладините организации. Зошто ни е потребно? Заради тоа што на тој начин потпомагаме да се зголеми социјалната вклученост на најранливите групи на луѓе. Во исто време им овозможуваме на невладините организации преку економската активност да остваруваат профит, а тој профит да го инвестираат во имплементација на нивната мисија. Со тоа тие стануваат самоодржливи. Human Ace како добитник на стартап грантот од Smart Start проектот овозможи да го имплементира својот бизнис план, односно да продолжи со работа со социјално исклучените стари лица во првиот дел од годината, меѓутоа сега ја продолжи услугата и со лица со Алцхајмер, деменција, интелектуална попреченост и лица со физичка попреченост. Што значи им овозможува на овие социјално исклучени луѓе да добијат потребна нега и помош и поддршка во своите домови, притоа да ги вклучиме и нив, социјализираме и вклучиме во сите општествени промени, меѓутоа да истите овозможат и вработување на маргинализирани групи на граѓани кои што тешко доаѓаат на пазарот на трудот, а станува збор за самоохрани родители, жени жртви на семејно насилство, долгорочно невработени лица и лица од различни етнички заедници. Она што особено го прави атрактивно социјалното претприемништво во однос на сите останати економски активности е тоа што истото овозможува да поткрене општествени промени во земјата, со тоа што решава и определени општествени проблеми, како на пример загадувањето, вклучувањето на пазарот на труд на ранливи категории луѓе, кои што се целосно исклучени во нашето општество, како што се екстремно сиромашните, маргинализирани групи на жени, деца и лица со посебни потреби. Human Ace беше насочена кон решавање на првиот проблем, односно обезбедување на нега на старите изнемоштени лица во домашни услови, и вториот момент е вработување на лицата кои што се од вулнерабилни групи, односно долгорочно невработени лица, самоохрани родители, жени жртви на семејно насилство и лица кои што се од различни етнички групи кои што не беа вклучени во општеството. Со нивна едукација и преку верифицирани програми им овозможивме нови работни места на овие социјално исклучени групи, меѓутоа исто така им овозможивме палиативна грижа, односно професионална грижа на старите лица во домашни услови. Со тоа овозможуваме да повеќе од 90 стари лица бидат социјализирани, да имаат поддршка и во домашни услови од нашите негователи, а Human Ace како социјална претпријатие од самиот старт до сега почнува да ги наградува своите услуги со вклучување на нови целни групи, односно лица со деменција и Алцхајмер и лица со попреченост, физичка или интелектуална попреченост. Што значи сите овие услуги се наменети на маргинализираните групи кои што навистина имаа потреба да бидат вклучени во општеството, меѓутоа имаа потреба да имаат поддршка и помош во домашни услови или на работните места или во образовниот систем.